Вчера во 21 часот и 40 минути на улица Илинденска во Гостивар, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело недозволено изработување, држење и тргување со оружје или распрскувачки материи и неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори, полициски службеници од Одделението за внатрешни работи Гостивар лишиле од слобода 29, 20 и 24 годишник, сите од Скопје, и 25 годишен полициски службеник од Скопје. Имено при извршениот преглед врз патничко моторно возило со скопски регистарски ознаки, управувано од 25 годишникот, било пронајдено огнено оружје, непозната марка, со рамка и осум куршуми, како и ќеса со остатоци од прашкаста материја. Известен бил Одделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди. Се преземаат мерки за целосно расчистување на случајот. Вчера во 16 часот 58 годишник од Тетовско Боговиње во СВР Тетово пријавил дека околу 16 часот на неговиот плац во селото физички бил нападнат од соселаните на 52, 22 и 42 годишна возраст, кои подоцна му го оштетиле возилото. Тројцата пријавени лишени се од слобода и задржани за расчистување и документирање на случајот, пошто ќе им биде изготвен соодветен поднесок. Вчера на улица Борис Кидрич во Тетово, полициски службеници на СВР Тетово лишиле од слобода 20 годишен жител од Тетово, кој одбивал да се легитимира, ги навредувал и физички ги нападнал полициските службеници. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Вчера исто така во 15 часот, 41 годишна жителка од Тетовско Горно Седларце во СВР Тетово пријавила дека околу 17 часот на крстосницата на улиците Илинденска и Браќа Миладинови во Тетово физички била нападната од непознато женско лице, кое по куса вербална расправија излегло од возилото со тетовски регистарски ознаки и пред нејзините две малолетни деца се нафрлило на неа. Се работи на расчистување на случајот.